Екс-градоначалникот на Штип и еден од најдобрите интервентни кардиолози Сашко Николов денес заедно со неговиот колега кардиолог Иван Милев свечено ја отворија приватната кардиолошка амбуланта Кардио Арт. Проект во кој што ќе направиме една превенција за кардиоваскуларните заболувања, каде што идејата е на ова основање на оваа фондација, на ова ваква една кардиолошка специјализирана амбуланта со цел да се превенира кардиолошкото здравје, а не да се лекува. Покрај Николов, комплетен ангажман во Кардио Арт ќе има исто така и познатиот интервентен кардиолог Иван Милев. Јас сум среќен дека на крајот на мојата професионална кариера повторно ќе можам повеќе да бидам присутен со надворешните пациенти и сѐ уште да останам во тесен контакт и со терциерното здравство и на тој начин сметам дека тоа ќе биде една позитивна ситуација и за мене лично како лекар и за луѓето кои што живеат во овој период, во овој предел. Првите пациенти од Штип и целиот регион кардиолошката амбуланта може да ја посетат веќе од понеделник.